Good evening. Благодарам што вечерва сме заедно, повторно заедно во гласот на народот. Верувам дека сте во тек и знаете за последниот предлог на Метью Нимиц. Кој е вашиот коментар? Јас мислам дека... Yes? Yeah. It's okay. I think that a solution to the problem of одлуката на солуција на проблемот of universal acceptance за, of the name of the republic за всенародно признавање на името на републиката of Macedonia is на Република Македонија е итно. But I regret на жалам Once again we have a complicated Што повторно имаме комплициран предлог that the republic should change its name. Така што републиката би требала да го смени своето име. And at the same time Во исто време are still to be two names Сепак би се користеле две имиња за републиката. The time for such an artificial solution Времето за такво вештачко, за таква вештачка одлука одамна измина. Во меѓународното право секоја држава има право да си одбере свое собствено име и да го користи кое име таа го сака. Не може другите држави да диктираат кое име одредена држава ќе го користи. Народот на Македонија го одбра името на нивната република. Начинот на кој што оваа последна сугестија, овој предлог се направи, не сум сигурен. Јас не сум сигурен дека е тоа направено со добра волја кон Македонија. А тоа беше клучен фактор за добри меѓусебни односи помеѓу Грција и Македонија. Се сеќавам дека грчката влада ја отфрли баш таквата дуална солуција, солуција на двојна формула со домашно име и различно меѓународно име, кога јас ги направив сите мои напори како можен пат во активностите во 1992 година. Од 1992 година многу нешта се променија на подобро и се постигна. Вистински прогрес се направи околу стабилноста на Балканот. Јас лично го поздравувам признавањето на Косово од владата на Македонија. Признавањето на независно Косово беше вистински чекор кон стабилноста во регионот и владите на НАТО, членките, владите на НАТО и многу други во светот ја признаа новата држава. Ова беше чин на реализам, а не да се гледа наназад во историското минато, како и подготвеност да се прифати волјата на различните нации, на луѓето од бивша Југославија. Во моите погледи, стабилноста на регионот мора да е од највисок приоритет за сите земји, вклучувајќи ја и Грција, и затоа јас не сум задоволен што Грција се уште стои на патот на стабилноста, но со отфрлање на целосна интеграција на Македонија
into the European community of nations. Во заедницата на нации во Европската унија. And that requires that Macedonia is admitted to NATO. Доколку затоа ја одби Македонија да биде признаена во НАТО и во Европската унија. Јас сум изненаден со постојаната нетрпеливост на владата на Грција кон Македонија за прашањето за името на републиката. If there was evidence that this name, ако постои Macedonia, било каков доказ дека името на Република Македонија ја дестабилизирало Северна Грција, на пример, да предизвика да луѓето од грчката провинција, од грчкиот дел на Македонија, да сакаа да се отцепат, тога би можело да се да прифатам дека постои реален политички проблем. Меѓутоа, во изминативе 16 години, откако Македонија стана независна држава, не постои доказ дека постоењето на Република Македонија предизвикало било каква повреда кон Грција воопшто. Луѓето од грчката провинција на Македонија беа лојални грчки граѓани и сите тие сакаат да бидат грчки граѓани. Името Македонија не предизвика никаква повреда воопшто. Во оваа тешка ситуација, мој личен совет на владата на Македонија е да се остане внимателен, меѓутоа стабилен, сигурен. Незин приоритет треба да биде да се добие пристап во НАТО. Доколку е необходно, под име кое што некои земји ќе продолжат да го користат од 1993 година. Членството во НАТО ќе ги спои Грција и Македонија заедно во НАТО алијансата. И незамисливо е дека треба да имат поинакви релации помеѓу две НАТО земји. Амбасадоре Токоли, спомнавте само најкусо, ако можам да разберам, значи да прифатиме предлог да биде БРМ, да се инкорпорираме во НАТО со референцата поранешна Југословенска република Македонија, а потоа да можеме да го продолжиме спорот. Така ли, ако можам да речем ве разбрав? Ке го повторите ли прашањето, ве молам? Спомнавте дека треба да прифатиме име кое екзистира од 93 година. Според моето познавање, тоа е БРМ, или да речам поранешна Југословенска република Македонија, за да влеземе во НАТО. Де тој рече дека може да се напредат, односно се напреди. Да. Горе, многу ви благодарам, амбасадор, ви интересно времето, што еве, дадовте еден несебичен контрибут, оваа емисија да биде поексклузивна. Ве очекувам наскоро на тркалезниот стол да учествувате, ако даде Господ, и во живо во студиото, но како и даја ќе го споставиме линк повторно со вас. Би сакал јас да му одговорам на амбасадорот на две-три прашања на кои што одговора околу предлогот за прифаќањето на Северна Република Македонија. А исто така, најнапред, јас сметам дека Република Македонија воопшто не е виновна за овие проблеми кои се наметнати. Најнапред треба да се преиспитаат Обединетите нации, затоа што тие ги прекршија најосновните човекови права. И тоа е преседан во светот кога тие
побара од Република Македонија да го промени името, затоа што Македонија беше примена под реден број 181 или 2. Мислам дека е 2. Да. До тогаш, како што рече амбасадорот О'Нил, дека спрема повелбата на Обединетите нации нема таков меѓународен закон со кој може една држава или пак Обединетите нации можат да го одбијат да ја одбијат апликацијата за прием на Република Македонија во Обединетите нации, онаму каде што се дели правдата, онаму каде што